Боксерите на боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип овој викенд ќе земаат учество на силен меѓународен турнир во Словенија, откако претходниот викенд има успешен настап на меѓународниот турнир Железна ракавица во Ниш, Србија. Штипските боксери во Ниш забележаа одлични резултати со учество на четири боксери. Зулфике Бајрам освои златен медал, додека пак тројцата боксери Езел Шабан, Марко Чурлиновски и Александар Панов, иако загубија, сепак покажаа одлични борби, а тренерот Петер Чурлиновски за М телевизија истакна дека е задоволен од настапот и дека има простор за напредок. Боксерите на Чурлиновски се подготвуваат за настап на силен турнир во Словенија, кој ќе се одржи викендот на 6 и 7 декември. Боксерскиот клуб Пинк Пантер ќе настапи со осум боксери, тоа до 40 килограми во кадетска конкуренција Езел Шабан, 46 килограми Марко Чурлиновски, до 50 килограми Кристијан Штрков, 57 килограми Иса Бајрам, 60 килограми Зулфике Бајрам. Во јуниорска конкуренција ќе настапи 52 килограми Лазар Димитриев, во младинци 60 килограми Александар Панов и во конкуренција скулбој, деца, ќе настапи до 40 килограми Али Расимов. Сметам дека овој турнир ќе биде уште едно поголемо искуство за младите боксери на Пинк Пантер, со што ќе го зголемат нивното боксерско искуство. Пинк Пантер е подготвен за освојување на медали на турнирот во Словенија, каде тренерот Чурлиновски очекува одлични резултати.